1 340 000 динари одвои Општина Штип од сопствениот буџет за здруженија на граѓани и фондации. Најмногу финансиски средства се издвоени за проектите Текстилијада 2024 и Школа за млади лидери, односно по максимални 300 000 денари. Обезбедувањето финансиски средства е со цел да се даде поддршка на здруженијата и фондациите, а зелено светло за ваквата одлука дадоа советниците на последната седница на Советот на Општина Штип. Финансиски средства за своите активности во тековната година, согласно поднесените проекти, се доделени на Здружението на граѓани Гласен текстилец за проектот Текстилијада 2024, идентично како и на Здружението на граѓани Извиднички одред Еквино Скаут за проектот Школа за млади лидери. Тие добија по 300 000 денари. По 120 000 денари од општината се издвоени за градскиот камерен хор Астибо за седмиот интернационален фестивал на камерни хорови Астибо Фест. Исто толку парични средства добија Здружението на граѓани за спорт и рекреација Биди фит и активен за проектот Пушти чекор, подај рака. Здружението на граѓани Градски хор Штип за проектот Фестивал на староградски песни Свети Никола 2024 и Културно-уметничкото друштво Тоска за проектот Од изворни фолклорни рефрени низ вековите до меѓународна афирмација на културното творештво. Здружението на граѓани Еколошко друштво Виножито за проектот Здрави навики за чиста планета доби 100 000 денари. Општина Штип по 80 000 динари обезбеди за Здружението на Роми Чериња за проектот Медиумска писменост на младите Роми и Ромки во дигитално опкружување. Исто толку пари добија и Ромската асоцијација за еднакви права Рота за проектот Зачувај ја животната средина, покажи на дело. Овие средства Општина Штип ги доделува согласно методологијата за доделување финансиска поддршка за проекти на здруженија и фондации кои со својата работа придонесуваат за развојот на локалната заедница. За таа цел е распишан јавен повик, а средствата ќе бидат исплатени од буџетот на Општина Штип наменети за оваа намена. Приоритетни области се економија и туризам, инфраструктура, образование, култура, спорт и животна средина. Најмала сума која едно здружение може да ја побара е 50 000, а најголема 300 000 денари.